во организација на Ротари клубот Камен мост Скопје. Во фокусот на Ротари клубот Камен мост Скопје е се младите и е едукацијата, пред се фокус на талентираните деца и пред се овозможување на и потикнување на услови за враќање на талентираните деца во Македонија. Од тие причини пред 9 години почна овој веќе традиционален настан, во кој што преку нашето, преку користејќи и нашите ресурси од еминентни експерти од различни области и преку канење на гости кои што ќе го представат својот професионален пат, се трудиме да ви помогнеме, да им помогнеме на средношколците, најчесто од завршните години од средното училиште, да полесно да се одлучат за својата идна професија. Во првиот дел од конференцијата, малку технички упатства, во првиот дел од конференцијата, каде што сме сега, линкот каде што сме сега, имаме главната сесија во која што ги представуваме нашите гости. Веќе во четво моментот се наоѓаат линковите за посебните групи. Оваа година имаме 4 групи. Во минатото сме имале и повеќе, сега малку ги здруживме во сродни професии, би рекла. Група 1 е економија, финансии и право. Група 2 – креативен маркетинг и комуникации, нови медиуми и дизайн и книжевност. Група 3 – медицина, стоматологија и фармација. Група 4 – инженерство, STEM. Значи, по завршувањето на оваа сесија, можете да не барате по другите места, секој од учениците да го кликне линкот на онаа група на која што сака да и се приклучи. И оваа година ќе има само по една сесија за секоја група, не по две, која што започнува во 20:15, практично после мала пауза по завршувањето на оваа сесија. Дозволете ми да им посакам добре дојде на нашите вечерашни гости. Прво да представам дамата, која што воедно е член на нашиот Ротари клуб од оваа ротаријанска година. Професор доктор Александра Грозданова од фармацевскиот факултет во Скопје, приуким и председател на Националниот комитет за имунизација, прилично актуелна професија и тема и функција во моментот. Добре дојде, Александра. Доцент доктор Самин Самак, собственик и генерален директор на Микросам, доктор по технички науки. И господинот Владко Стефановски, кој што се надам дека напосок ќе ни се приклучи, или може би јас не гледам дека е веќе со нас. Јас не би сакала да должам во интерес на времето. Ја поканувам прво дамата да ни ја раскаже својата приказна како се одлучила да стане фармацевт. Александра, повели. Добро вечер и од мене. Најпрво благодарам за поканата. Навистина ми е чест и задоволство да учествувам во оваа конференција и да бидам дел од она што значи професионална ориентација на младите луѓе кај нас. Јас ќе ја споделам мојата презентација сега, само да ми потврдите дека ја гледате. Дали е во ред? Да. Уште еднаш добро вечер. Марта, благодарам за представувањето. Еве, ги ставив моите титулари сепак. Како што спомена во моментов, оваа моја професија е актуелна од друга причина, но она што би сакала да го споделам со оваа вечер е всушност кој беше патот до заљубување во фармацевската професија, па оттука и до моето денешно место. Бидејќи мене оваа средина со млади луѓе ми е навистина блиска и како професор
бидејќи тоа ми е тиковна моја работа, едукацијата токму на млади луѓе како вас, тоа са моите студенти. Во последната година сите ние прифативме новиот начин на виртуелна комуникација, но морам да споделам со вас дека навистина многу ми недостасува директното дружење со моите студенти. Сепак технологијата еве има и некои предобивки, па се дружиме и разменуваме информации на ваков начин. За мене говорењето навистина не представува проблем, споменав секојдневно го работам, но кога ги подготвував овие десетина слайдови, сватив колку е тешко да говорите сам за себе и за патот што сте го изминале. Тоа од еден аспект, а од втор аспект што во соседната соба е мојата средношколка ќерка ми, која што исто како и вие се соочува со овие прашања што понатаму. И оваа тема може би е секојдневно присутна и во мојот приватен живот. Мотото на денешната конференција е мојата професија, моја одлука. Кога ќе размислите, навистина е привилегија да можете да одлучувате сами и да имате можност да го направите изборот. И ако погледнете во секој еден момент од вашиот живот, всушност животот е низа од чекори и при секој чекор ние правиме одреден избор или одредена наша одлука, која понатаму ги одредува сите наши следни фази од животот. Кога говориме за професијата, може би најчесто и прво што ни паѓа на памет, барам во делот на нас како професионалци, е да го разгледате вашето CV, односно вашата биографија. Пред десетина дена имав потреба да го апдейтувам, да го ажурирам моето CV. И сватив колку во овие 3-4 страни, кои што не представуваат ништо повеќе од еден хронолошки след на едукативни процеси што сте ги завршиле, тренинзи, конференции, позиции, работни искуства. Може би фали оно што највеќе е битно за делот на професијата, тоа е желбата, страста, визијата која што секој од нас ја има, кога размислува и кога се реализира професионално. Но, од друга страна, во овие неколку бели страници, не можете да ги видите ниту оние лични жртви, откажувања, нити проблеми и падови, кои што се секојдневно неизбежни во текот на секоја една професија и треба реално да се прифатат. Јас, мојот прв професионален избор беше на местото каде што сте вие сега. Средношколските денови ги поминав во средното училиште, сегашната гимназија Никола Карев, меѓутоа тогаш беше средно насочено биотехнолошко училиште. Овој хол од Никола Карев ми беше нешто што прво ме асоцираше на може би четирите најрелаксирани години што ги паметам во овој последен период, ако збориме за некаква професионално определување. И веќе тука започнаа моите желби за конприродните науки и истражувањето. Ова го споменувам заради тоа што може би годините во гимназијата на некаков начин се оние пресудни години каде што секој од нас избира што понатаму и каде сака да зачекори понатаму. Оно што сигурно ми беше јасно е дека бев одушевена од природните науки, од биологијата, хемијата, првенствено од мистичноста на алхемијата, од моќта на молекулата, и денеска се одушевувам како една молекула и како половина грам од одредена субстанца, така едноставно ви ја намалува болката, а да не кажам за другите животно загрозувачки состојби, каде што навистина хемијата, фармацијата својата моќ ја покажуваат дефинитивно. Тоа беше може би оној базичен инстинкт кој што го имав, но во исто време во тој период особено беа актуелни почетокот на современите технологии, генетиката, биотехнологијата, молекуларната биологија и тука некаде во тој расчекор ги барав и следните мои насоки од мојата професионална определа. Решив тоа лето дека ќе останам во Македонија и моето високо образование токму врз база на овие мои определби го продолжив на фармацевскиот факултет во Скопје. Овие се сликите кои што ги ставив.
и ни случајно ја ставив и адресата. Јас кога се запишав на факултет, постоеше само оваа мала барака тука, а во текот на мојот професионален развој и кариерата, кој што веќе скоро, еве да кажеме, 20 и нешто години се одвива во рамки на овие згради, никна овие две згради. И кога размислував и приватно и професионално, во овој период, од кога сум се запишала на фармацевскиот факултет до следната година се скоро 30 години, од почетокот мој како студент, во тој период повеќе не живеев со моите родители, создадов моје семејство, со тоа семејство, одреден временски период живеевме на различни адреси и живеевме во странство, но оваа адреса во Њанска 17, сега е Мајка Тереза 17, односно тоа е во склоп на клиничкиот центар во Скопје, некако ми е мој 30 годишен дом. И тоа не е малку, кога ќе размислите од аспект на еден живот, век барам до сега, на вистина, ми значи мој втор дом. Вака се одвиваше на никаков начин, ако можам многу едноставно да ги сумирам фазите од мојата едукација и моето професионално напредување. Фармацевскиот факултет, кога јас се запишав, и се уште со 5 годишни до дипломски студии, потоа ми следеа 2 години после дипломски студии. Намерно вака ги ставив во сиво, се ова понатаму не е задолжително, тоа беше моја лична определба и некаков сплет на околности што останав како асистент на факултет. Последуваше после дипломирањето постдипломски студии, тие ги завршив во нашата академија, Македонската академија за науки и уметности. Па потоа следуваа 3 години специализација од областта на испитување и контрола на ликови. Па 4 години докторски студии, дел тука, дел во странство и потоа следуваше 1 година постдокторски студии. Вака сумирано во бројки, може би звучи страшно, ама некако беше во континуитет сето тоа. Еден долг период лабораторијата беше мој дом на живење, поминував може би за време на магистерскиот и специалистичкиот испит и студиите, поминував може би по 10 часа дневно во лабораторијата. Потоа, кога докторирав, кај нас редот на ништата по нашето напредување станувате доцент и наставник, премина во фазата на, тоа ние го нарекуваме, професура, односно одржање на предавање претежно, и сега сум редовен професор, ментор, и будам два по моментов на меѓународни и два национални проекти. Тоа е вака сумирање што се поминав јас во овој период на нашиот фармацевски факултет. Меѓутоа, во меѓувреме, во 2006 година, ја имав можноста да присуствувам на еден студентски истражувачки престој во Стокхолм. Ги покажувам овие внатрешности и сега кога ги барав сликите, навистина тогаш ми импресионираше како големината, скандинавскиот стил, меѓутоа и начинот на работа. Јас таму бев 9 месеци, работев дел од мојот докторски труд. Поминав одлично искуство. И навистина ми беше предизвик што во една таква средина се најдов и себе си, но тоа беше така временски лимитиран престој кој што беше планиран и да се заврши, потоа се вратив во Македонија, каде што всушност го одбранив докторатот. Следниот мој студентски престој беше во Соединетите Американски држави, во Бостон. Имав навистина привилегија, бев Фулбрајт стипендист на владата на Соединетите Американски држави во 2014-2015 година. 11 месеца всушност престојував тамо. Дел од моите студии беа на Harvard Medical School, едно искуство кое што многу ми значеше. Беше предизвикувачки од секаков аспект. Средината е конкурентна, меѓутоа многу соработлива. Бара од вас комплетно предавање кон оно што го работите. Беше одлична можност за создавање на меѓународни проекти, за нетворкинг, за запознавање на луѓе од мојата сфера на област на истражувањето. И сите тоа понатаму ми отвори навистина многу други можности.
Иако и после овој студентски престој, за кој што имав можност да останам, јас се решив да се вратам во нашата земја. И никако, и овој слайд следствено ми дојде, никако си го крстив се вратив дома, односно повторно на фармацијски факултет. Споменав дека кога учествувате, односно кога сте дел од вашето портфолио, кога и надвор го создавате, работите со исклучителни лица и создавате исклучителна можност за напредување, но никако јас лично ниту тргнав, ниту па имав идеја од старт да останувам, иако можноста постоеше. И ден денеска воопшто не сакам што се вратив или што повторно сум тука на фармацијскиот факултет во УКИМ. Ова е моето секојдневие, ова се моите студенти во предавалните и амфитеатрите. Ова е тоа што навистина и сега споменувам дека ми фали. Кога работите со млади лица, предизвикот, челенџот е секојдневен. Јас се надевам дека дел од вас знаат колков предизвик за работење со млади лица и за нас представува. Ова се нашите лаборатории, ова се моите студенти во лабораторија и ова, за жал, се сега во моментов релативно празни лаборатории. Ги покажувам условите само за да се знае дека навистина нашиот фармацевски факултет во Скопје и во однос на кадарот, меѓутоа и во однос на техничките услови, има одлични услови. Ова е симулацијата на нашата електронска библиотека, каде што е фармако-информативниот центар, ова не е симулацијата на аптеката. И мислам дека она што би сакала вака за оние кои што може би се препознаваат во оваа професија, која што размислуваат, која што се некаде тука помеѓу истражувањата во фармацијата, навистина оваа професија дава многу можности. Најрационалното и најпрактичното што може би ние го гледаме во нашите услови е вработувањето во аптеки, во веледрогерии, во представништва. Имаме добра фармацевска и козметичка индустрија, се е поголем бројот на биохимиски лаборатории, на лаборатории за биотехнологија и генетика, допрва доаѓа нивното време, бидејќи диагностиката во овој сегмент станува една сериозна алатка. Меѓутоа, добар дел и од моите студенти, па и мојата генерација, се со фармацевскиот факултет се вработуваат во државни научни и образовни институции. Оно што секако мора да се спомене, дека помеѓу вака, барем идеално кажаната слика, постои разлика до вистинската состојба. Се повеќе фармацевската професија се практикува во една комерцијална арена, каде што имате огромна зависност од технологија, зависност од хиерархијата на поставеност на здравствениот систем, конкретно од лекарите. Но тоа е нешто што секое едно општество се соочува, како го решава, ќе видиме понатаму, бидејќи навистина дел од овие професии директно се засегнати од здравствените политики. Но оно што би сакала со вас да го споделам е дека фармацијата допрва ќе го наоѓа својот простор, дека ваквите глобални промени во здравството и генерално овие состојби кои што се случуваат, вклучително несомнено не можеме да ја избегнеме и да не ја спомнеме моменталната состојба на пандемија, само потврдува дека фармацевтот во здравствениот систем е една навистина неопходна алатка, алка во тој процес, дека тој со своите можности и со своите професионални капацитети, со својата експертиза и како може да допринесе во овие здравствени политики. Зошто е фармацевтот потребен и зошто се повеќе ќе биде присутен во здравството? Популацијата е се постара. Ние користиме, се повеќе имаме нови лекови, меѓутоа тие се исклучително скапи, тука доаѓа оној момент на една фармакоекономска оправданост на лекувањето. Заболувањата се лечат многу долго, тоа се хронични, се повеќе хронични болести, кои што се лекувањето е скапо. Имаме изворедно нерационална примена на лекови. Тука се јавуваат и пошироките проблеми, а тоа е глобализацијата, профитот и конзумеризмот кој што го наметнува современото општество. И во сето тоа е намалена сигурноста која што ја има пациентот. Фармацевтот е, ако размислите, најдостапниот здравствен работник. Секогаш го кажувам и на моите студенти,
најде не ви треба да мои термини не ви треба да закажете за да влезете во аптека и да ги добиете советите кои што не се нималку помалку професионални од оние што ќе ги добиете во советување со вашиот бараматичен лекар. Но новото време дефинитивно ни ги јавува новите предизвици. Ова се нашите современи конкуренти, односно колеги. Се повеќе имате електронски алатки за диагностика, така наречена и клиника, каде што со пополнување на некои прашалници добивате скоро приближно јасна диагноза за состојбата која што ја опишувате. Ова е нашиот виртуелен колега фармацевт кој што веќе во Германија, во Нов Зеланд, во Австралија, може да го најдете во супермаркетите. И се повеќе употребата на и користењето на лековите се случува преку интернет аптеката. Ваквите нови времења дефинитивно кај генерации како вас ќе наложат и нови предизвици и ќе наложат вашето профилирање во други области кои што мислам дека барем за вас нема да бидат проблем. Оно што повторно доаѓаме е дека ќе се јавува вашата определба ќе биде тука никаде помеѓу мистичноста на алхимијата и она што представуваат современите технологии. Верувам дека и сегашната состојба со пандемијата покажа колку е моќна фармацијата и колку подпирањето на медицината е навистина невозможно доколку таа карика од делот на лекување немате, тоа е фармација. Не би сакала многу да должам, тука сум се уште со мојата страст кон овие две подеднакво привлечни делови од фармацијата. И само колку за крај, што и да се одлучите да го правите, мора да го правите со страст, со комплетно давање и може да очекувате дека ќе ви се врати само кога ќе бидете сигурни дека искрено го давате. Ова е една краток коментар кој што Джон Ленон го дал кога го прашале што сака да биде кога ќе порасне, тој едноставно казал дека сака да биде среќен. Тоа е може би голема животна филозофија и доколку ја најдете среќата во она што ви работите, тоа ќе ви биде доволно да секој ден бидете среќни. Ви споменав дека мојот пат се одвиваше на сите овие фази. Не изрелам за сите заложби и за сите одрекувања и навистина понекогаш и големи жртви кои што се даваат, но сите овие титули паѓаат во вода доколку во овој пат не го минувате со вашето семејство и верувате дека она за која што сум и денеска тука најверојатно се моите деца, затоа што се надевам дека секој од нас на некаков начин може да допринесе да оваа држава стане подобро место не само за нас, туку и за генерациите после нас. Ви благодарам на вниманието, се надевам, ќе имаме убава дискусија кон крајот на конференцијата. Благодарам. Благодарам, Александра. Само, јас навистина уживав и успеа да ни ја принесеш твојата страст кон фармацевската професија и ти благодарам заради тоа. Јас би го поканила, сега би ве преселила малку во техничките науки. Самуил, не те гледам. Еве тука. Самуил Самак, Микросам, генерален директор на Микросам. За тие што не знаат, меѓутоа верувам дека малку има такви поим за македонска компанија која што е базирана на висока технологија и на наука, така што уште една, би рекла, предизвикувачка и интересна професионална приказна од инженерските води. Да не должам во интерес на времето, само ти благодариме што си вечерва со нас. Ми е огромна чест и го предавам подиумот, е твој. Ви благодарам и вас. И навистина е голема чест да се присуствува на ваква конференција. Мислам дека е одлична идеја да се соберат луѓе што
ја објаснат својата струка и ќе му помогнат на младите да си го најдат пато. Сите си имаме свој индивидуален пат и мислам дека дискусијата ќе му помогне на децата да гледаат многу повеќе од колку она што го гледаат на YouTube или на Facebook, бидејќи таму не се објаснуваат вистинските приказки, а и ќе му дај повеќе сигурност за да проследат до крај одлуки во својата кариера. А, значи, јас сум Самвел Самак, генерален директор на Microsam. Би сакал да објаснам мојот пат за мојата кариера и мојата мотивација и потик што имам за техничките науки. Значи, само момент да ставам презентација, иако во незе нема нешто специјално. Го гледате тоа, така? Екранот. Добро. Значи, ќе објаснам мојата струка и моето образование. Работењето што го имав во Microsoft неколку години, дури бев во Америка. И после, која се вратив во Македонија, продолжив со работа во Microsoft и тука сум веќе скоро 13 години. И би сакал да споделам мои пораки за идни инженери, или што ќе се одлучат за технички науки. Значи, после учење во Франкфурт International School во Германија, одлучив да продолжам на факултет во University of Pennsylvania, кој е еден од 10-те врвни факултети во Америка. Одма при влезот јас бев одлучен за да учам компјутерска наука и додатно и електроника како втор предмет. Потикот за тоа беше дека во мојата фамилија секогаш се биле признати како техничките науки, како пат за кариера. Пример за тоа е татко ми, кој заврши машински факултет во Белград. И од тогаш се занимава дали во различни фирми и во приватни фирми со техничките науки. И во таа околина јас секогаш имав прилика да гледам како за секој проблем што не се знаеше, беше многу лесно, само купуваш книга и почнуваш да читаш, се едно дали ти е твоја струка или не. Тоа е нешто што од млад ме мотивираше да се усмерам кон компјутерски науки. И баш во тие години, во 99-та, се погоди dot-com boom, да биде многу популарно да бидеш софтвер инженер. И зато класот во првата година, кога бев во Филаделфија, беше огромен. Најмногу луѓе беа пријавени за компјутерско инженерство. И после следната година пропадна сето тоа, падна пазарот, dot-com bust. И најднаш од неколку илјада можи, што беа во мојата генерација, се сведе на 150 мина, од прилика. Тие работи ќе се случуваат секогаш, каде што некои студентите мислат дека треба да ги следат трендовите, но тоа не е правилен пат. Тоа што го гледаш во вестите, што е сега во тренд, не мора да значи дека ќе ти биде некаква иднина или не мора да значи дека е суштина. Сепак, мора да имаш добра причина за таа струката што си ја избрал и мора да ја проследиш со долги години, не само ако е тоа што го кажуваат во вестите. Пристасување таму на факултет во Филаделфија, бидејќи еден од врвните, се соочив со една нова реалност, може би на почеток големо разочарување, бидејќи гледаш околу тебе луѓе што се драстично попаметни од тебе, а дури си учил гимназија не било баш така, и требаше одредено време да се прилагодиш и во суштина да дознаеш што е вистината за луѓето, дали на вистина такви луѓе постојат, што не мора многу да учат и најнаш се одлични во секакви тестови, брзо знаат да ги решаваат и само доведуваат да се подценуваш во своите вредности. Тоа е нешто што може би ми требаше одредено време да се свестам и после си го најдов пато и сватив дека ти работи само ти одзема внимание и мораш да си даиш време, бидејќи секоја техничка струка
Се едно е дали компјутерско инженерство бара време и мораш да му го дадеш тоа време. Ништо не се учи наеднаш и ништо нема да ти влези в глава толку брзо. Јас најдобро се најдов таму на факултет со доста предмети кои имаше, кои имаа проекти за изработка. Навистина, професорите беа врвни, сакаа многу да помогнат. Тешко беше да дојдеш некогаш до нив, бидејќи секој од нив има истражен проект кој што работи, но најголем успех имав кога работев предмети со проекти. Изработка на пробни микропроцесори, пробен оперативен систем, на бизнес апликации, на веб страни и истражни проекти, каде што работев на open source проекти и така натаму. Не само што за мене беа интересни, бидејќи барав практична работа, нешто што можам да се пробам директно, да видам колку знам, дали во суштина можам нешто да решам. Излезе дека тоа беше една од клучните работи, која што после втора година, отко завршив и се пријавив да работам пракса из неколку фирми во Америка, ми излезе драстично корисно. Значи, кога појдов на интервјуто, кога почна да ме прашува шо учиш, како учиш, како ти се оценките, добро, окей. А нешто имаш работено, проекти? Да, еве ова проект. Друго нешто, ова проект. И сватив дека за време на интервју сите сакаат да дознаат подлабоко за проектите, сакаат да те испитаат дали во суштина знаеш или само кажуваш нешто што си работил со други или друг ти ја завршил работата. И кога продолжив на второ ниво на интервју, сватив дека кога си со технички лица, баш тука можеш да се најдеш околу проектите и можеш подлабоко да му објасниш. И после стана многу лесно да добијам работа. За време на праксата кога работев во Microsoft, навистина беше едно интересно време кај што работев со тим кој што се уште стартуваше, не му беа сите процеси расчистени, сите беа зафатени и ме оставеа и рекоа, ај види ова, реши го ако можеш, ако не, не е страшно, не е голема работа, може да ти е тешко. Може би и тоа малце ме потикна да седам да го решам билд систему, процесо и тоа ти е еден од оној валкан проблем кај што никој не ичи да се занимава, сите има поважна работа, а во суштина на крај сите зависат од колку добро тоа работи. И кога завршив тоа, успеав да добијам на крај оценка од врвна за сите досега што биле на пракса со тој тим што работеле. И сватив дека некогаш тие валкани проблеми или, да речем, неинтересни што изгледаат, се на некој начин благословени ако ти ги дадат, бидејќи се крие одредено богатство во знаење. Преку такви проекти јас успеав да научам нов јазик, да научам детали околу работењето на процесо, се што е потребно за програмерите да се завршат софтверите и многу длабоки детали околу компајлери, C++ и така натаму. Значи, моја препорака е не треба да се бега од такви работи, иако на почеток нема да звучат интересни. И во суштина, одредени тимови и добри менеджери ќе те тестираат со тие валкани проблеми. Бидејќи, ако не те бенди за проблемо, може одма лесно да те оценат дека нема да издржиш толку. После тоа ми беше лесно да добијам работа со тоа што се докажав на пракса. И работев 3,5 години во Microsoft, во сличен тим, како тој што беше, повеќето луѓе беа слични. И навистина таа околина е изворедна. Тоа е место, да речеме, за Америка е на некој начин едно село, ама полно со илјадници инженери. Се што ти треба ти е на пристап, луѓе да ги прашаш и само ти треба иницијатива. И тоа можеш да си го сватиш дека се едно кај си, ако не превземеш иницијатива да си ги скористиш до максимум, тоа што ги имаш околу тебе, нема никој да ти го даде. Луѓето таму се љубезни, пријатни, ќе ти помогнат, но ако не одиш и да бидиш малце досаден, никој нема да дојде и со кофа да ти тури знаење. И тоа ми стана драстично очигледно, бидејќи сватев дека ако јас не одам и прашувам и дискутирам и барам луѓе, вистина никој нема да се секира за јас колку знам на крајот сето тоа.
Во таква околина, иако многу научив, навистина тешки проблеми и како серверска апликација што беше комплицирано многу, кога ми дадоа една задача да работам директно со купец, сфатив дека тука е нешто кај што најмногу ме мотивира. И на крај разбрав дека треба да ја напуштам таа фирма бидејќи имам зум митинг. Бидејќи секогаш ќе бидам изолиран во таква околина. Секогаш ќе бидам ограничен со што можам да земам ризик и секогаш ќе ме пазат во смисла еве ти е задачата, работи на ова и не повеќе друго. Нормално дури не поминиш 5-10 години искуство да докажеш дека си доверлив, дека знаеш, дека можеш да сносиш ризик. И се врати во Македонија да работам во Микросам, нашата приватна фирма, не сум само јас собственик, нормално целата фамилија е наша собственик, каде што развив многу софтверски апликации, вработив многу нови луѓе, програмери, инженери исто така, од други области, од електро и машински. И тука првпат се соочив со, еве, треба да се направи овој софтвер, ајде направи од нула. И видов дека се едно е колку учев, како учев, дека во суштина многу работи не ги знаев. И требаше да седнам, да читам, да барам, да истражувам. И беше мачно и тешко да се дојди до некое решение. Знаев дека ќе сгрешам, па после пак ќе треба поправам и така натаму. Но на крајот, по сето то даде некој одраз, бидејќи Микросам од кој почнав, беше сепак успешна фирма и провната низ многу пазари, но сега, после 13 години, има драстично повеќе производи, развиено, инженерски, сите локално развиено, значи со инженери од Македонија што се вработени и постигнува продор низ многу пазари кои што до сега не постоеле за нас, како на пример пазаро во Америка, во Индија, во Кина, во Русија, во Европа, во Канада и понатаму се развиваме. Сето е тоа со тука инженери што работат во Македонија и се од Македонија. Микросам е работи производи кои што се составени од неколку струки во суштина. Иако јас сум софтверски инженер, не работам само во софтверски оддел на фирмата. После отприлика 4-5 години одлучив да превземам целосниот развој на нови производи и развојот на тековните производи што ги имаме. Тоа значеше дека мора да се занимавам со машински оддел, со електроотдел и нормално со тоа што веќе го знам за софтверски оддел. Од длабокото разбирање на работата со софтвер, одлучив дека може би ќе научам нешто и за машински оддел. Иако на почеток изгледаше малце чудно со толку глупи прашања што поставував кон сите, што се машински инженери или електроинженери во фирмата, сватив дека дојде момент, дојдов и до границите што се тука. И дека ако сакаме да се развиваме понатаму како фирма, мора да учиме многу повеќе од надвор, сите ние, не само јас лично, туку сите што се инженери во фирмата, и дека мора да се фокусираме колку добро го развиваме тоа знаење, не само преку проби, преку изработка на производи, туку и преку учење, преку следење семинари, читање книги. Некогаш се сведува дека да купиш книга една голема и да најдиш две страници со тие податоци што ти се потребни, ќе ти смени се, ќе ти ја промени целата одлука во дизајно, или ќе ти разјасни некои проблеми што се случуваат пред тебе, а не си ги сватил како такви. И тоа е едното искуство од
техничката струка после толку години дека имаше работи на факултет што ги учев, што секако темелни работи и што нормално ми беа досадни мене, бидејќи јас бев повеќе навикнат за практични проекти. Но издржав, ги поминав, некои не ги поминав толку добро. И после тоа долго време, кога почнав да се соочувам со подлабоки технички проблеми во микросом, сватив дека тие не биле без веза. Во суштина, траеше долго време дур да го видев тоа што го учев на факултет, одредени теории, да ги видам пред мене со своји очи, дека тие постојат за некоја причина. Еве најпрост пример, калкулус, дури учев на факултет, одвај го поминав. После кога дојдов тука да решавам проблеми во движење на роботите, во кинематика и во динамика, сватив дека сето тоа било со причина, дека некој го смислил тоа сето за да реши некои тешки проблеми што не биле толку очигледни. И мислам дека така сите се соочуваме. Јас предпоставам дека на сите чини биде тешко да ги учиме тие теоретски делови на почетокот на факултето и навистина ќе биде долго време дури некогаш видиме нешто од нив. Но јас верувам дека и јас од лично искуство гледам дека тие теории што ги учев на факултет, што се подлоги во науките, барем во моите науки, после ги видов со своји очи. И ако не ги знае во тие моменти, барем немав ни мало познавање од нив, сигурно ќе талкав долго време дур да разберам шо е тој проблем што го гледам пред мене. Толку од моја страна во врска со микросом, јас би сакал да ви укажам дека не е важно каде сте во живото, дали сте во Македонија или сте надвор. Треба да разберете дека развојот на техничките науки, на својата техничка кариера, бара лична жртва, како што беше спомнато, и лична иницијатива. Мора да се свати дека не може само трендови да се следат, што е во моменто популарно и после да менуваш струка секој година до две. Јас препорачувам дека за некој да разбере, да почувствува, барем да има еден момент во живото кај што ќе речи барем нешто знам, навистина е потребно минимум 10 години да поминат со вложен труд. Тоа значи редовна работа на проекти, на учење на факултет и професионална работа, значи кариера што е во сличен правец. И може би после тие 10 години ќе почувствуваш дека знаеш, но не треба да се откажуваш така брзо, бидејќи сите технички струки бараат долго време. Тоа е чисто просто од нашата природа. Ние сме тврдоглави и тешко ни влегуваат некои правила во живот. Како второ, ви предлагам сите да барате проекти, пожелно и тешки, и редовно работа во летниот период. Не можам да потенцирам колку е ова значајно во личниот развој сега, кога се соочувате да идите да почнете на факултет. И жал ми е кога луѓе идат на интервју кај мене и не може да ми кажа шо работеа во тие 3 или 4 лета кои шо учеа. Исто така, барај ги валканите проблеми, особено на почеток, кога немаш голем ризик. И да не успеш, не е толку страшно. Но типично во таквите проблеми се крија богатство на знаење, кој шо кога ако истреш и го завршиш, има големи придобивки. Собирај знаење преку длабоко разбирање на моделите кои што постојат во секоја струка. Тоа значи дека иако почнеш како еден инженер и продолжиш во друга струка, разбери дека секоја струка си има своји модели. Значи не е доволно да ги знаеш фактите. Ако не ги разбираш тие суштински модели, ќе ти биде многу тешко да се продлабочиш. И читање. Нема замена за тоа. Јас големиот добро збори на знаење и решение на тешки проблеми сум го нашол во книгите. И не можам да потенцирам
колку е значајно да се чита и тоа на редовно. Не зборувам за романчина, зборувам за технички книги. Придонесот е голем. На крај, не заборавај да уживаш во творењето. Техничка наука се избира за да може човек нешто да креира, не само да научи. Целта не ни е да бидеме паметни, тоа е една од работите, но целта ни е да изградиме нешто. Најголемото задоволство е кога ќе видиш некоја собствена креација дека движи, дека работи и дека некој купец е задоволен и те гледа како Господ, бидејќи ти си креаторот на тоа што него му го прави живото полесен. Толку од мене. Само ти благодарам многу. Инспиративно, интересно, поготово за мене најимпресивно од сите приказни вечерва што сите сте се школувале во странство, а сте решиле да продолжите својата кариера овде. Александра, преку пренесувањето на своето знаење на студентите пред се, а само преку креирањето на една компанија која што Македонија може да се пофали со хајтек производи кои што се направени кај нас. И за вечерва ни остана последниот говорник, кој што исто една фасцинантна приказна како можеш да го освоиш светот од Скопје, маестро Владко Стефановски. Повелете, ви благодариме многу за вашето присуство. Јас не би должела, сметам дека не треба... Само unmute. Да, поголемо представување. Да, а сега ми слушате? Да. Окей. Добро вечер од мене. Само сакам да знам на колку луѓе се обраќам. На 114. Вау, поздрав. Супер. Да, го слушав претходниот говорник. Знам дека идејата е да ги мотивираме младиве луѓе да се пронајдат себе си по завршување на средно школа. Иако морам да признам дека на тие години многу е тешко човек да се пронајде себе си и да пронајде точно што сака да работи во животот. Знам дека е тоа многу тешко на тие години. Прво да почнам од себе, јас се сеќавам на тие години, стварно ми леташе паметот, не знае точно што би правил со себе. Истото се повторува, добро, имам деца, ќерка ми е веќе голема, она е доктор на науки, професорка по италијанистика, сега работи во Ирска, во Корк, син ми студира джез академија во Штип. Ги гледав и нивните барања и лутања и недоумици и дилеми. Многу е тешко да се даде совет на млади луѓе. Младите луѓе побрзо размислуваат од нас, поинтелигентни се, поапдейтирани, да речем, имаат нови софтвери. Веројатно тоа јас што им го зборувам, им звучи старомодно, им звучи пасе, им звучи пречвакано, досадно. Верувам дека е така. И ако тргнам од себе, ја никогаш сум немал рецепт за тоа што го правам, нити сум имал некакво ветување од животот дека ќе ми биде лесно и едноставно. Верувам дека и нив им е така. Нема утабана стаза, нити патека по која лесно ќе пройдеш низ животот. Малку-малку па некоја работа ќе се испречи на патот. Некој проблем, дали од приватна природа или од професионална, многу препреки има што треба да се прескокнат. Мојот пример и мојот пат не би го препорачал на никого. Затоа што јас станав професионален музичар поради склоп на околности. Дури и ни самиот не бев свесен до својата 26-та година со што ќе се занимавам во животот. Затоа што оној совет што родителите најчесто им го даваат на децата ако се бават со музика или со
некоја уметност и ми кажа, добро, тоа е окей, ама од тоа не се живее. Добро, свири ти, ама гледај го факултетот. Тоа е обично пораката што им се дава на деца ако фатат да свират или ако направат бенд. И ја истото сега од позиција на родител истото би им го рекол. Значи, окей, свири ти што ќе свириш, ама заврши го факултетот. Сега, не сакам да звучам демотивирачки, ама ја веројатно сум имали многу среќа во животот на професионален план, затоа што со голема страст и љубов улетав во тоа што се вика музика, правење бендови, свирење, со голема страст и со голема, значи, како со глава низ зид. Мислам дека и поминав со глава низ зид, работејќи во тоа што навистина многу сакав да го работам. Значи, за да не звучам демотивирачки, сакам да звучам мотивирачки. И сакам на млади луѓе, сакам млади луѓе да ги охрабрам, длабоко да чепнат во својот инстинкт, да се прашаат себе си што сакам ја да правам во животот. Ако сакаат да се бават со астрономија, нека се бават со астрономија. Ако се бават со технички науки, нека се занимаваат со технички науки. Ако сакаат уметност, нека се занимаваат со уметност. Ама треба многу да веруваат во себе дека ќе бидат добри во тоа. Син ми почна да се занимава со музика. И мојот совет е, ако сакаш да обстанеш во овој суров свет, компетитивен до крајни граници, мораш да си најдобар. А како се станува најдобар? Најдобар се станува со многу вежбање и со многу работа. Има предходниот соговорник спомна 10 години. Има една теорија дека ако сакаш да станеш мајстор, ти треба 10.000 часови поминати со било што. 10.000 часови поминати во вежбање гитара ќе станеш мајстор. Ако вежбаш карате, 10.000 часови ќе станеш, ќе имаш црн појас, не знам кој ден. Ако фрлаш баскет 10.000 часови, па ќе станеш Перо Антич во Најмала рака. Во таа теорија верувам. Значи, верувам малку талент, значи малку, ако ти пее петлето, треба да го препознаеш тоа кај себе. Не мора да чекаш професори, социјални работници, родители тоа да го препознаат. Мораш сам да го препознаеш, да кажеш, јас, мене ме бива за цртање и ја еден ден ќе станам Пикасо. Само со многу силна верба и упорност може човек да направи нешто. А зашто не би го препорачал мојот пат? Затоа што јас не се образував во музичко школа. И од една страна, може би, сум горд на тоа, ама од друга страна, ми е жал што не сум бил на музичка академија да научам да читам ноти и партитури и да пишувам ноти. Тоа ми е жал, затоа што веројатно ќе може многу по-лесно да комуницирам и да пишувам послоевити дела и да пишувам, што знам, да пишувам музика која е послоевита, подлабока, по-комплексна и така натаму. А вака сум рок музичар кој има широки афинитети и кој се обидува да излезе од она што се вика living in a box или working in a box. Значи, се обидувам да ги помрднам границите на тоа што е опис на моето работно место. Тоа значи да проникнам подлабоко во она што го работам. Меѓутоа, ја морав сам да се образувам. И тоа е подолготрајан и помачен процес. Ако ми верувате, имам во дискотеката и колекцијата на плочи и музика не ги спомнувам. Ама имам огромна колекција на книги врзани со музика. Огромна колекција. И на теоретски книги, на технички, практични книги, а и огромен број книги на биографии на познати музичари. Значи, од тие биографии многу научив. Доволно е само да ги чуеш оние фрази и анекдоти врзани за Майлс Дејвис, да речеме, од кој можеш многу да научиш. Значи, Майлс има многу такви quotes, што ги викаат, во кој ти кажува, он вика, не е важно
не се важни тоновите што ги отсвириш, важни се оние што нема да ги отсвириш. Една од тие quotes. Duke Ellington има речено if it ain't swing, it ain't worth a thing. Значи, ако нема грув, ако нема свинг, музиката е безвредна. И така, и така, од многу музичари и од многу интервју и илјадници интервју имам прочитано со разноразни луѓе, полека ја составувам својата сложувалка, значи ја составувам својата слика за мојата музика, за она што ја сакам да го правам. Инаку гаранцији нема. Во овој свет, повторно ќе ви кажам, дека е многу е компетитивен и со ова забрзана технолошка и сајбер револуција, постои опасност, сериозна опасност, луѓето да остануваат без работа се повеќе. Затоа што алгоритмите превземаат и алгоритмите во еден момент ќе станат попаметни од нас. Ќе знаат повеќе и за нас самите, отколку што ние знаеме за себе си. Во таков свет, не давам совети дека треба се биде IT инженер. Не. Може би треба човек да се спротистави со начинот на живот кон ужасно забрзаниот сајбер живот што го водиме. И ова сега, и оваа комуникација наша не е во живо, за жал. А би било добро да е во живо, да се гледаме во очи, па да можеме да можеме нешто да си прочитаме и одговорот на телото и од изразот на лицето и од изразот на очите. Би можеле на подиректен начин да пренесеме некаква информација. Мене ме загрижува, морам да бидам искрен, ме загрижува ова револуција компјутерско, телефонско, технолошка. Мене ме загрижува затоа што луѓето ќе има еден опасен збор. Нема да ја изгубиме работата, него ќе станеме обсолит. Обсолит е страшен збор. Ќе станеме излишни како луѓе. Е сега, веројатно компјутерот ќе научи подобро да компонира еден ден од нас и веројатно веќе знае да компонира, веќе знае да игра шах подобро од сите шахисти, најдобри прваци на свет. Веќе игра компјутерот подобро шах од сите. Ќе почне да компонира музика која ќе биде веројатно алгоритмите ќе компонираат онака како што најдобро знаат. Базирани на музиките на Бах, Бетовен, Моцарт. Компјутерите ќе почнат нормално ќе знаат се за нашето тело, за нашите болести, за нашите проблеми. Каде е тука уметникот? Стално е нов предизвик и ново прашање. Стално е интересно да се види како тоа ќе изгледа уметноста кроз 20 години. Дал ќе треба уопште уметност? Така што, не знам, идејата моја е дека човек треба да се прилагодува, се приспособува и да бара нови начини за обстанок и за себе изразување. Од време на време ги апдейтираме своите машини, своите компјутери, купуваме нови лаптопи, нови телефони. А многу е тешко да го апдейтираме нашиот внатрешен софтвер. Многу е тешко. Нашата свест да ја апдейтираме, многу е тешко. За нашите емоции да не зборам. Значи, ако треба да одберете професија, многу добро размислете. Консултирайте се со родители, со пријатели, со роднини, ама најважно од се е да се консултирате самите себе си. Ако ве тераат вашите родители, идете на право или на економија, затоа што се тоа науки, односно професија од кои ќе може добро да се живе, размислете два пати. Сега ќе ви кажам прост пример. Дейв Грол е бубњар што свиреше бубњеви во Нирвана. После стана гитарист во групата Foo Fighters. Човекот тежи пола милиарда долари. Истото важи и за Ринго Стар. Бубњар кој неделу на музичка академија имал таква среќа да улета да биде бубњар на Битлси. И он тежи пола милиарда долари.
Значи, не значи дека ако сте адвокат или ако сте економист, дека ќе бидете многу успешен. Тоа, таква гаранција нема. Ако станете адвокат, ако многу ја сакате адвокатурата или правото, тоаш стварно треба да сте на ниво на студентите и професорите од Харвард за да добиете утре работа. Живееме во Македонија, верувам дека многу од вас ќе студираат во странство и дека ќе можеби ќе останат, ќе имаат работа во странство. И во таа Македонија и во тоа странство треба да се трудите или да се трудиме сите да бидеме што подобри. Има многу работи што ги гледаме и на Facebook и на Instagram и многу квоутс и многу мудрости има што се просипаат секој ден и тоа веќе ми е досадно и веќе станува патетично. Сите мудрости, сите имаат совет некако за да бидеме најдобра верзија од себе, да се трудиме, да вежбаме, да правиме склекови, да трчаме 10 км дневно. Сите тие совети и сите тие, целата таа информацијска агресија што се случува, треба се прими со една доза на резерва. Сепак, најпресуден е внатрешниот импулс. Прашајте се што сакате да правите со својот живот. Не што сакам да студирам, што сакам да правам со својот живот. Може да не сакам да работам ништо. Не пишува обштеството, поточно овој либерален капитализам, не тера, ни нуди една слобода која е под онака знак на наводници, ни нуди слобода на избор. Тоа е исто голема заблуда. Сите улетуваме, сакале неќеле во некаква обштествена машина. Ја, да бидам искрен, се повеќе се воодушевувам од чудаци кои успеваат да се одметнат од обштеството и кои успеваат да се наметнат со својот избор на живот. Се повеќе, не знам, ме привлекуваат некакви уметници или писатели или дури и дигитални номади кои живеат некаде во некоја планина, некоја пустиња, а успеваат да бидат конектирани со светот, ама успеваат да го живеат животот по свој рецепт и на свој начин. Кажете ми, ако многу должам, ќе го завршам моето излагање и ќе ви посакам на сите вас многу среќа во изборот на вашата професионална ориентација. Значи, немојте, како вика една песна, сине, немој да правиш оно што ја го правам. Значи, немојте по мојот рецепт никако. Школувајте се, образувајте се, читајте што повеќе можете. Оставите го телефонот да мирува на едно 2-3 сата дневно, ако сте во можност. И, што да ви кажам, good luck. Ова е непредвидлив свет и човек мора да го фаќа постојано аголот, од кој ќе може да го посматра светот со критичко око. Јас се обидувам стално да го менувам тој агол. Во моментов пред ова, правев некоја реконфигурација на опремата во моето студио, затоа што сакам нов агол, од нов агол да ги гледам справите кои ги користам. Не сакам. Секој нов албум, секој мој нов проект барам нови рецепти. Старите рецепти не важат. А тоа важи и за животот. Секој ден е нова борба, ново искушение. Старите рекле што носи денот, не носи годината. Така што, good luck. Немам што паметно да ви кажам, сем да ви посакам многу среќа во новото време и во новата епоха во која живеем. Влако, многу моќно, многу искрено, морам да признам, иако најверојатно токму причината, односно токму рецептата и начинот на кој што сам си се образил, те направил тоа што си на некој начин. Меѓутоа, исто така пораката во уметноста е, во секоја професија, меѓутоа во уметноста е поизразено
упорноста и страјноста да и желбата да се издвоиш од останатите. Мислам дека страста победува, страста победува. Тој што повеќе страст, тој ги носи поените. Тој што има повеќе страст, по било што, тој е победник. На пола копија, со пола сила, со пола љубов не може да се работи. Така е, и јас би сакала тука во интерес на времето да го привршиме овој дел од сесијата. Мислам дека најбитен тейкаут од сите излагања и тоа што беше заедничко за сите е истрајноста, љубовта и страста спрема професијата и континуирано учење. Континуирано учење. Тоа е единствен начин, независно од изборот на професијата. Уште можноства за вклучување, за полесно вклучување на следните сесии. Значи, професиите се поделени во 4 сесии, конференцијата продолжува во 4 групи, поделени според професии, во чет ги имате веќе линковите, но исто така ги имавте и во поканите. Јас ги канам исто така и нашите гости, доколку имаат желба и време да се приклучат во некој од групите. Воспротивно, уште еднашка од името на Ротари клубот Камен во Скопје, од срце ви се заблагодарувам за навистина инспиративните излагања вечерва. И ви посакувам секое добро, пред се останете безбедни во оваа цела ситуација и да се надеваме дека сепак ќе може барем малку налик на стариот начин на живење во скоро време да продолжиме и да се видиме во некоја наредна по-убава прилика, не само како квадратчиња на компјутер. Да. Фала ви на вниманието, во секој случај. Уште еднаш би сакала да ви се заблагодарам на сите присутни, рекордни 118 во моментов, навистина сме среќни и се надеваме дека успеавме да го задржиме вашето внимание и уште еднаш ка голема благодарност до нашите гости. Предлагам 5 минути пауза, максимум, буквално за некои најосновни потреби и се вклучуваме веднаш во другите групи. Поздрав и убава вечер, секој добро!